nema izvršna vlast. To ne sa kada ga kontrolira parlamentu. I nema izvršna vlast koja u momenti na kriza топката ја префарла во парламентот. Сега е тоа. За да се ги избегне проблемите и секога се тие затворени и секога се понедостапни. Парламентот е отворен комплетно и јас знам дека кај нас се подценува логата на пратеникот. Точно. Пратеникот ја има највисоката функција во државата, но не само по привилегии. Точно е ова што го кажуваат. Тие седат, работат по цел ден во парламент. Вие имате директори, комисии, членови. Не ги знаете што прават цел ден низ градов. Никој на нив ништо не им замера. Затоа сметам дека овој модел треба храбро да се оди. Мислам дека ќе ја врати улогата на парламентот и мора да ја врати.